Давам чесен збор. Дека на Мразовски. Дека на 31-ви. Внимание, зборуваат граѓаните! Кажи ми, Дедо Мраз, што поише ќе славиш? Тоа што си заминува старата година или тоа што доаѓа новата година? Па секако ќе славиме тоа што ќе дојде новото. Секогаш новото е подобро од старото. Зошто? Па затоа што така секогаш се надеваме да биде новото поубаво. Кога ќе купиш ново палто, кое го носиш, новото или старото? Имам спомени во старата, очекувам нови спомени да правам во новата. И двете. Сакам да видам што се случило во старата година и се надевам за уште подобра нова. Секогаш новото што доаѓа. Новата година значи нов потенцијал да направиме нешто повеќе во животот, Така. што ни е важно, а старото поминало. Се надевам дека сме извлекле некои лекции. Па, да видиме што носи новата година. Па повеќе само што ќе дојде новата година, пак имаш прилика нови искуства, нови доживувања. Реално и двете, мене старата ми беше многу добра. Многу работи кои што сум сакал да ги постигнам, ги постигнав, така да тоа ме тера да ја ценам оваа година, ама ме возбудува и за наредната. Тоа што доаѓа новата сигурно. Да, зошто? Секогаш гледаме напред, не назад, нели? Што сакате да ви донесе Дедо Мраз за оваа година? Љубов и среќа и благодет во семејството. Чешма со филтер. Кого сакаш Дедо Мраз да ти донесе во кревет за Нова година? Не е за на камера. Ана де Армас. Никој, самата себе. Никој? Добро, ама ја мислев на пакетче. Имам, така да не мора. Добро, Не мора, окей. Фала на Дедо Мраз, само имам. Маргот Роби може. О, знаеш ти што сакаш. Прашањето е малце незгодно. Би премолчил мудро. Сакам топло кева. Добро. Тоа што сакам веќе ми е во кревет. Благодарам. Кажи ми, за Нова година вака или вака? Онака. Второто? Онака, онака. Од април веќе месец не пијам, така да трезно оваа Значи година. Првата опција. Негде меѓу. Негде измеѓу. Негде измеѓу. Добро. Среќна и радосна. Без ни едното ни другото. Па, за тие што пијат алкохол, мислам дека втората. Ја како што не пијам, досаден сум малце, реално. Дали трезно или пијано? Ќе видиме. Ќе видиме. Добро, добро. Не знам, зависи од расположение. Нова година е само уште еден ден од годината, така да со бистра мисла. Кажи ми сега дали може да дадеме еден чесен збор? Може. Одлично. Значи, давам чесен збор. Давам чесен збор. Дека на 31-ви нема да пијам ни виски ни лоза. Дека на 31-ви нема да пијам ни виски ни лоза. Ако ауто возам. Ако ауто возам. Така е, совесен граѓанин. Давам чесен збор. Давам чесен збор. Дека на 31-ви не пијам ни виски ни лоза. Дека на 31-ви ќе пијам се што ми се пие. Ама нема да возам кола. Нема да возам кола. Е, така може. Давам чесен збор. Дедо Мразовски. Дека на 31-ви нема виски и лоза да пијам. Нема виски и лоза да пијам, само коњак ќе пијам. Ама ја возам санка. А што ќе ми донесе за Нова година? Ќе дам пакетче. А, добро, може. Фала ти. Чао. Внимание, зборуваат граѓаните!